Викендов по вторпат во Крушево се одржа аутдор фестивалот Крушево низ Корија, на кој учествуваа над 300 љубители на природата и екстремните спортови од цела Македонија. Овој настан беше проследен со две трки на планински велосипедизам, тура за планинарење и летање на параглайдери поединечно и во тандем. Главниот спорт на фестивалот, планинскиот велосипедизам, се состоеше од две тури, едната долга 20, а другата 40 километри. Учесниците имаа можност со овие тури да ги посетат најзначајните знаменитости во Крушево, како што се спомен куќата на Тоше Проески, споменикот Македониум, манастирот Свето Преображение и највисокиот врв во регионот Мусица, кој се наоѓа на 1700 метри надморска височина. Крушево поседува идеални места за развој на планинскиот велосипедизам и покрај велосипедизмот и параглайдерството и сите оние аутдор спортови кои што го креваат адреналинот. Како што кажам, значи Крушево ги има идеалните услови и еве од година во година гледаме дека тоа овој град прераснува значи во еден од центрите кој што во кој што се одвиваат овие спортови, значи покрај параглайдинг, звајарството, еве и планинскиот велосипедизам зема голем замав. Значи оваа година очекуваме околу 300 учесници на овие рекреативни трки. Се надеваме дека ќе прерасни во уште поголем настан следната година, каде би вклучиле уште неколку вакви адреналински спортови. Учесниците на денешниот настан, кој ги имаше буквално од цела Македонија, велат дека се восхитени од природата која што ја нуди Крушево и истакнуваат дека Македонија има одлични услови за развој на овој вид на алтернативен туризам. Планинскиот велосипедизам е многу погоден за Македонија. Македонија има шанса, бидејќи не само планинскиот велосипедизам, него сите тие авантуристички спортови, тој авантуристички туризам остварува голема додадена вредност, големи приходи. Што ве привлекува кај овој вид на спорт? Па првенствено природата, дружењето, амбиентот, атмосферата многу е позитивна. Сето тоа да го избегнеме она што е градот, стресот и така. Љубител сум на природа. Маунтбајкот, возењето вака по отворени простори, по планини, по ми прави големо задоволство и гледам да не пропуштам ни една од ваквите организирани маунтбајк и планинарски тури. Целта на настанот е промоција на Крушево како една атрактивна дестинација за развој на алтернативниот спортски туризам, кој станува веќе препознатлив бренд за овој град. Одржувањето на овој втор фестивал на отворено Крушево низ Корија докажува дека локалната самоуправа се движи по вистинскиот пат да го промовираме Крушево како интересна, атрактивна дестинација за развој на алтернативниот туризам. Голема благодарност до организаторите на овој настан и се надевам дека и во иднина до година ќе продолжиме со уште поголем број на учесници. Токму овие спортски фестивали, како што се параглайдерството, змајарството, планинскиот велосипедизам, придонесуваат Крушево да живее преку целата година. Според локалната самоуправа, овие алтернативни спортови секоја година го зголемувале бројот на туристи во Крушево за 20%. Она што наредно на овој план го очекува Крушево е организацијата на меѓународниот ролер ски надпревар, кој што ќе се одржи на 27. и 28. август и ултра планинскиот маратон, кој што ќе се одржи на 8. септември и кој што ќе биде на релација од Крушево до Скопје.